Добро вечер. Ако забележавте ова седмица, многу често зборуваме за откупната политика на грозите ова година, на винските сорти на грозие, и со право со оглед на тоа што е многу важна операција, многу важна работа за сите домаќинства во општина Кавадарци, особено оние кои имаат поголема хектаража на вински сорти. Обрнуваме внимание, давајќи им право на програмата да зборуваат и они од позицијата, и они од опозицијата, и они што се задоволни, и они што не се задоволни од официјално донесените цени на откупни цени на грозито ова година. Ние во нашето студио решивме оваа емисија да ја посветиме на Јован Златевски, човек кој е председател на Републичкиот сојуз на Сдружение на лозаропроизводители Кавадарци, дружение кое се формира во текот на месец јули, ако не се лажам. Меѓутоа, неговиот процес на формирање почна малку порано, со оглед на тоа што ова дружение настапува и владата го викна на консултации во една последна фаза на одлучување за цената. Меѓутоа, за тоа ќе зборуваме во оваа емисија. На социјалните медиуми и на РТК и на КТВ имаше различни размислувања. Најмногу беа критиките упатени кон одредени политички личности кои во изминатиот период имале шанса, меѓутоа не успеале да го решат ова прашање. Меѓутоа, сега во оваа фаза на решавање на прашањето има подделеност и задоволни и незадоволни. Во секој случај таа прашање малку е стегната. Би рекол, не е толку голема со оглед на тоа што цените на грозјето фактички се формираат на една основа дури оваа година. Претходните години ние имаме кампањско решавање на ова прашање. Парите да ги земеме во април месец најдосна или да почне со февруари, субвенциите и така натаму. Немаше јасен став. Дури сега се види дека политиката на откуп на грозје е многу важна работа. И владата и производителите на вино треба работа да се сватат многу порано и да почнат тој процес да го работат многу порано. Златевски, здраво. Здраво. Многу ми мило што дојдовте начело на една непрофитна организација. Би рекол, вие сте во исто време и советник во Советот на општина Кавадарци, меѓутоа како здружение, мисля дека покажавте и сега и сила, а владата ве викна на консултации при последниот дел на решавањето на ова прашање, ако можам така да кажам, со причина. Дали сум во право или не, станувате ли релевантен фактор за решавање на ова прашање? Па ние сакаме да се наметниме како релевантен фактор. Добро. Ние имаме програма за работа на Сојузот на Сдруженијата на лозаропроизводители. Сакаме да ги обединиме сите лозаропроизводители. Добро. Сакаме да видиме фактор за тоа што и сме фактор во општеството. Имаме план, имаме програма, таа иста дел од неја му е презентирана и на владата, и на Министерството за земјоделие. Со голем дел од лозарите сме разговарале, не со голем дел со тие што сакаат да ги анкетираме, да разговараме за некоја си производна цена, за трошковите за производство. Меѓутоа нас ни фале единство. И ставот наш е да веднаш после завршувањето на откупот во подсекторска група што е за лозарство, во склопот на Министерството за земјоделие. Да, има таква група. Има таква група, да бидеме фактор и веќе сме поканети да учествуваме во таа подсекторска група, каде што дел од програмата, кога му ја кажавме и на министерот и на премиерот, тие се сложија и сакат да работиме ни на тие дел, за да уште во текот на март, април, до крајот на април месец наредната година и се дефинира новиот закон, да се донесе и новиот закон, што е веќе даден во собрание, меѓутоа ние ќе бараме не носење на законот сега, да се поиспегла малку, затоа што имаме забелешки и ќе напоменам на кој дел имаме забелешки, да направиме една заедничка стратегија заедно со производителите на вино, заедно со винариите, и ние да бараме од владата и од собранието да го донесат тој закон
тие да функционира и наредната година да немаме проблеми овакви какви што сме ги имале последните 10, 15, 20 години. Кога иде сезона за грозје брање и сега ние сите зборуваме која ќе биде цената. Па цената не се формира сега. Цената се формира уште во март-април месец. Ние за тоа ќе се бориме и на тоа ќе останеме. Ајде сега да одиме со годинашните цени на винските сорти на грозје, на најмасовните, на кардинал, на Смедеревката и картошијата, Вранец. Со кои цени ќе одиме, што е тоа што како шеќерност ќе го добиете или нема да го добиете недоците? Ние веќе месец дена преговараме со Министерството за земјоделие. Добро. Месец дена се трудиме да бидеме некој авторитет при договарањето на цени. Што бе викнале на седницата на владата? Почнувате да се новате. Дај Боже. Дај Боже. Знаеш како, Маријан, кога одеме на почетокот на состаноците, слушавме зборови и од... Ние сме три заинтересирани странки. Винариите, лозаропроизводителите и владата. Сите на некој начин имат интерес. Винариите вложиле во производни капацитети и имат интерес да остварат поголем приход. И тоа го почитувам. И јас сум горд што во нашата општина има неколку добри винари. Има. Не зборувам сега тука само за Тикве, Штука и Новино, у Росоманете го, штета е што Поврдарија го затворија. Меѓутоа имаме само у последните 12 или 15 месеци отворено некаде околу 40 на нови мини винари. И тие мини винариите, за да станат големи винари, треба да си имат фантазија и да се стремат, да си фантазират дека една ден ќе бидат како голема винарија. И ја го почитувам тоа. И не да го преработуваат само нивното собствено производство, туку да почнат да взимат и од останатите. И така треба да биде. Они се една заинтересирана странка, ние како лозаропроизводители сме втора заинтересирана странка. И ние сакаме нашиот труд, што го вложуваме, да не биде платен. Пак ќе повторам, у почетокот толку беме девалвирани како партнер во преговорите. Сложно. И дури слушнаме сега вака, може би непријатно е да зборуваме во јавноста, меѓутоа со едни понижувачки зборови ни се обраќаат дека субвенциите кога сме ги взимале во нашата општина, рестораните во Кавадец биле полни, па дека од субвенциите лозарите сме си купувале приколки за да одиме на одмор, па дека субвенциите сме ги чекале и сме барале субвенции за да направиме некоја прослава матурска, банкети нема сега, меѓутоа свадби и така натака. И тоа сето беше со таков тон понижувачки, да ни беше многу тешко и многу пати сме се враќале од Скопје разочарани. Меѓутоа ние треба да покажеме дека сме фактор и дека лозјето не го работиме од хоби, туку го работиме лозјот насад за да заработиме. Точно. И тоа го бараме ни, да не почитуват. Од страна на владата имат интерес за тоа што, ако зборуваме за округли бројки, околу 100 милиона килограма грозје годишно. Добро. Очекуваме повеќе, може биде и помалце, брзосно време се неприлики, меѓутоа и да се 100 милиона. Затоа викам округло бројките ќе ги кажеме. Ако се по околу 30 центи некоја си цена, тоа се 30 милиона евра, кои што пари треба да влезат кај населението во нашата општина или во соседните општини Неготино, Демиркапија, Росоман и така натаму, кои што произведат. Тоа е една солидна бројка за еден нормален живот и лозаропроизводителите да не бидат социјален партнер, социјален случај, туку тие да бидат задоволни. Јас сеќам на една изјава, некаде беше 85-6 година, кога Анте Марковиќ стана премиер на Југославија, сега нема да е точно за збор, и првата емисија отворена што ја имаше во студиото во Белград, и новинарката му поставува прашање, од гледачот имаме прашање дали е вистина дека на југот на Југославија се возат мерцедеси. У тогашно време беше поим кога се возеа само фичења. Така и 101. И 101. И тој со гордост одговори дека
точно е, вика, меѓутоа тоа население е работливо и покрај тоа што одат на работа до 2-3 часот, попладне и за викендите работат раноградинарски култури, работат лозови насади и тие, вика, со тие приход што го стварат, а нивните производи се продават низ цела Југославија и вика, така треба да биде. Сега, лозарите дојдоме у ситуација да бидиме, да барат социјална помош некои што работи лозов насад. Жалосно. Значи третман. Третманот е многу важна работа. И ни треба ни да бидиме единствени и да покажеме дека не го работиме лозовиот насад од хоби, туку дека го работиме за да заработиме. И со тие 30 милиона евра што влеват кај населението, 2% персонален данок зима државата. Па и тоа е добро. Добро е. Дел од тие лозаропроизводители се водат како даночни обврзници. Добро. Си плаќат 5% ДДВ на произведеното. Тоа 5% ДДВ оде во буџетот. И јас тоа викам, имаме 3 заинтересирани странки. И сите имаме интерес да заработиме. И државата има интерес. И ова што го објави премиерот и министерот за земјоделие дека ќе има покачување, значи дека од тоа покачување дел оди и во буџетот. Не се сите тие пари за нас, лозаропроизводителите. И за тоа треба да се воде интензивно борба, напори да се вложуваат, големо одречување и од мене што сме губеле време и од екипата што беше со мене и сме се одрекувале од слободното време за да отидеме, да договараме, да преговараме и да направиме нешто повеќе. Ке успеете ли во вашите анализи на тоа каков третман треба да има лозарот? Што мислиш? И колку период ќе ви треба за да доживеете едно партнерско, нормално, да речеме, разговарање за таа тема? Ако лозарите ме слушат и сакам да ме слушат, сакам да им ветам дека веднаш после завршувањето на откупот во октомври месец ни ќе направиме како сојуз една средба со сите лозари од нашата општина, од општина Готина, општина Росман. Ќе им кажеме дека ако сме единствени, ако ни направиме еден список на сите лозари, прво, со која површина лозов насад располага. Тоа веќе ќе го земеме од подач единици. Има некои податоци, така е. Меѓутоа, тие податоци ни требат за две работи. Прво, ни што ќе одиме после завршувањето на откупот, за намалување на трошковите, за заедничка набавка на џубрива за џубрење на лозовиот насад. Добро. Тоа можеме, за препарати ќе се бориме. Зелена нафта може ли? Не, за зелената нафта тоа е предмет на владата и ваа година добиваме 50% од тоа што се предвидено дека нешто, а за наредната година обечано е дека ќе биде 100% подбирен трошокот според тоа претпоставките. И за препарати за заштита, мада е тоа тешко, си има процедура, лиценци, кој увезува, како увезува, меѓутоа ние ќе преговараме со тие куќи што се застапници за препаратите потребни за заштита на лозовиот насад, за да на сите заедно ни обезбедат одредени препарати и добиеме пониски цени за тие препарати. Значи, прво ќе одиме на намалување на трошковите, со тоа ќе ни се намали и за наредната година производната цена. Второ, здружување ќе му се понуде. Тоа одамна го промовират. Кажете ми на кој што мислите? Преку задруги. Добро. Преку задруги. Неколку задруги ги има веќе во нашиот регион, во Тикифшијата, од Неготино, од Кавадарци. И тоа добро функционира. Кој принцип работат? Тоа работи на тој принцип што повеќе земјоделци се здружени со лозов насад во едно правно лице задруга. Добро. И тоа правно лице има само еден управител, како менаџер му е. 90% од набавката на механизацијата е субвенционирана, односно повртни средства. А кој да преку задруга? Преку задругата. Задругата ако аплицира за трактор, мулчер, плугови, приколица.
Тоа се 90% повртни. И само му треба лице кое ќе менеджира. Зошто секој што има и 5 декара лозов насад, и пола хектар, или 3 декара купува трактор. Кога може еден трактор тие да ги обслужува. Само треба да се има разбирање. Да. И тогаш трошковите ќе ги намалиме. Трошковите за производство на килограм грозде ќе бидат помали. И наредната година, во почеткот, во јануар-февруар месец, треба да искористиме приликата за Отворен Балкан и треба да направиме договори. Посетивме некои винарски визби во Албанија, контактиравме со некои визби во Србија. Сега има саем за вино. Да, утринава се сретна со Еколевски, тој ми кажа детали. Да. Веќе тоа го знаете. Ние сакаме да исконтактираме со сите производители на вино од земите од Отворен Балкан и да ги запознаеме дека, пак ќе повторам, ако ние лозарите сме единствени, ако знаеме колку производство, колку очекуваме да се произведе Шардоне или Ризлинг или Смедеревка или Вранец, и ако тоа го објавиме никако сојузно здружение, тогаш ќе ни биде полесно ни да добиеме цени уште во април месец и да знаеме по кои цени ќе биде. Па тие што се заинтересирани да купат од нашето грозде кога ќе го произведеме и секаде го има тоа у светот, тогаш можат да ни дадат авансно средства за да можат лозаропроизводителите да си набават препарати за заштита по поевтини цени. И сега е тоа така, уделот на цената на заштитите препарати. Ако ги набавиш у март-април и веднаш ги платиш, цената е некаде 15-20% по-ниско отколку сега. А сега што случува? Немаме средства за да ги платиме у март-април, чекаме да ни го платат прва, втора рата на грозјето, па да си ги платиме препарати. Една работа, а од друга страна винарски визби што вршат откуп или откупни пунктови, нудат препарати на тие што има договор исклучено со 20 или 30% повисоки цени од оние што се во земјоделските аптеки. И у таква незавидна состојба се лозарите, така да ја еднаш кажав во ова студио, кога иде ова сезона за берење на грозје, по една рака апчиња пијат и за жалање сме сити. Не знаат кој пат да го фатат. Сега тикваш, гледам дека откупува грозје и има и редици, како во старите времења. Држито јук беше за време на викендот таа гужва. Тикваш по која цена ќе го плати грозјето тогава? Вак сега тикваш објави една цена 12,5 со 16, 12,5 за Смедеревка, 16 за Вранецот. Меѓутоа не објави по до која шеќерна единица е таа цена. Така? И праве договори со лозаропроизводителите. Околу 1000 слушам дека имало до сега. Или може да е повеќе се. Или поголема цифрата, не знам. Меѓутоа тек средба, ево те да ти направам договор и ќе го носиш моето грозје. Добро. И договорите што се нудат, што му се дават на лозарите ги префаќат обе ручки, затоа што нема кај додат, исплашени се. И договорите што ги нудат нема цена и нема шеќерна единица. Што правиме во таква ситуација? Во таква ситуација лозарите, пак ќе кажам, се ставени у незавидна ситуација и немат избор. Немат избор. Добро е што откупува, меѓутоа треба да знаеме по која цена. Договор без цена по член 450 од Закон за облигациони односи е ништовен. Ама Златевски експерти некој во област да ви кажам и треба да уверуваме на него. Златевски, во таква ситуација ако се ставени тие наши земјоделци омилени луѓе кои не гледаат ова вечер, кој е чарто? Чарто е тоа што го кажувам, здружување заедничко. Заеднички настап и на пазарот за набавка на препарати и вештички џубрива и на пазарот за продажба на виното. Заеднички ни треба. Па тоа здружение, дали сојузно, дали локално, да, ве разбирам. Тоа здружение ќе преговара уште у март, април со винарските визби. По постоечкиот закон, до 31 март, треба винарските визби да истакнат која количина планира да откупат
на грози. Да, законските има тоа. Законски. Добро. И тие го доставуваат спискот до подрачните единици, до Министерство за земјоделие, знае која количина ќе се откупи. Ама не кажува по која цена. Сега, ниче настојуеме да ни каже, ниче настојуеме заеднички, ако шардоне се располага во цела Македонија со некоја количина од 4-5 милиони килограми или сега така ги кажувам бројките, никој нека не ми замери. Нема да ви замери. Ако се располага, кој нуде повеќе? Јас сум за тоа. Не може винарсте визби да барат од владата, не ни кажујте по колку пари да го откупуваме грозито, имаме пазарна економија. А ако е пазарна економија, дајте пазарот, ни треба да го влада само да ни даде правец по кој да се движиме ни за да функционира таа пазарна економија. А пазарна економија не може ни да имаме со 12 или 14 винарски визби што откупуват, 4 винарски визби што претходните години откупуваат гроза, сега веќе се затворени. Значи, ја не викам дека винарски визби ружи му цветат. И нив му е тешко. И нивниот став и сега беше дека се покачени производните трошкови, струја, ова, она, уреду е, така е. Меѓутоа, покачени се и за сите винарски визби во регионот. И дај да видиме тие 5 милиона килограма, кој ќе даде повеќе, тие нек си го добие. Никако лозари, ако не сме единствени, така ако не настапиме. Или Смедеревка е толку, кој е заинтересиран за Смедеревката, пријавите се. На некој начин како тендер распишуваме у текот на март месец и викаме, располагаме ни со тие количини грози. Кој визби колку грози сака да откупи по која цена. И лозарите тогаш заеднички че се договориме да му се даде на винарските визби тоа грози. А не вака тек викање, потпиши договор, носи го, а не знаеш ништо. И само молиш Бога, ајде владата нека даде. Не сакам веќе да молам у владата за субвенционирање на цената на грозито. Субвенциите по хектар нек си одат. Да. Како што 40.000, сега е 48. Така е. Тоа си е веќе политика на државата за одржување на некоја гранка од земјоделието, дали тоа било лозарство или јаболките, овоштарство, нема вез. Тоа си е политика на владата и тоа е друга тема. Така. Меѓутоа, за цента на гројство нема шо ни да молиме ки владата. Ни треба да бараме од владата квалитетен закон да ни предложи. Ни, заедно со винарите да седиме, ни сме две партнерски друженија. Партнерски односи имаме, ни сме како сврзани садови. Ниту винарите можат без нас, лозаропроизводителите, ниту па лозаропроизводителите можат без винариите. Ако во Македонија и мало се производувало грози и по 350 милиони килограми. Имаше и такви години. И ако тоа грозие било предвидено да се троше низ на пазар еден, како што беше Југославија од 22 милиони жители, и ако се трошело виното таму, на тие пазар, сега условите се поинакви и ни треба да видиме свести. И треба сите заедно, а јас тоа го реков и во Министерство за земјоделие и во владата кога бевме кај премиерот, дека ние имаме две клучни работи. Прво, ни лозаропроизводителите треба да се научиме да произведуваме квалитетно грозје. Мора да се научиме да произведуваме квалитетно грозје. Периодот кога знаеме се што се работеше и што се тураше од една приколица за да теже повеќе. Тие период веќе поминат. У заборав треба да влезе. Винарсте визби треба нас да ни кажат кои сорти на грозје за нив ќе бидат интересни наредните 10 или 15 години. Точно е. Да се планира И сега, ако вишок е вранец, црното кобајаги не го сакале, дајте бе да седниме и да видиме. Ако не е вранец, кој ќе врше прекалемување на вранецот, од вранец во некоја друга сорта, да му се дадат некои си субвенции на тие за да изврше од една во друга сорта прекалемување. Или кој ќе го искрче лозовиот насад, ќе посаде нов,
тогаш субвенциите да бидат по-големи от овие 4.800 и да го поставиме лозарство на едни цврсти основи и да знаеме наредните 10-15 години дека ќе биде стабилна таа гранка и дека ќе носи приход и кај лозарите и кај винарските визби и од тия приход имат интерес и владата. На име персонален данок, ДДВ за лозито, ДДВ за винто и така нататък. Лозарите со очеки ве слушат ова вечер. Има ли политика во оваа борба за цените на грозето? Политика секаде има кај. Секаде има, нели? За жал секаде има. Му користи ли му штети повеќе политиката во рамките на ова договарање за цените сега? Па не може да имаш развој у една гранка ако сите политизираме нешто и сакаме политички поени. Меѓу редови може да Аме нема шанса да имаме напредок у таа гранка. За било што да е. Дали било за текстилна индустрија, дали било за лозарство, дали било производителите на јаболки или оризопроизводители. Ова е тешка борба во Златинска, што мислите? Ако сакаме, Добро. ако сме единствени, последните разговори, последните месец дена, што преговараме, ние разговараме и со неколку винарски визби тук, кај нас во Македонија. Добро би било да ги чуеме и те размислувања. И кога се јави по една визба, кога ќе ме слуша, не сакам да ми замере, меѓутоа ми беше, нема да го спомнам името, ми беше речено, ја не преговарам со такви здруженија лозаропроизводители. Добро вик, ма со мене би преговарали. Добро, ај дојди утре. И утрето направиме средба, реално, со отворени карти, си ги кажаме проблемите и од наша и од нивна страна. И мојот став беше да они бидат коректни према нас у делот на цента што треба да не ја платат. А ако винариите имат проблем за пласман, за извоз на винто, ако цента на пазарот во Европа е пониска од нивната производна цена, тогаш и ние ќе застаниме од нивна страна за заедно да издействуваме владата да му даде помош по литру извезено вино на винарите. Ние мора да бидеме заедно. И се договориме таквите средби да продолжат. Со сите тие едно 4-5 визби што разговараме, ставот беше тие да мора да соработуваме ние. И да не ни знаете како, Маријан? Да. Ваа година за прв пат се појави терминот производна цена. До сега не е или малку сега производна цена се појави тие термин од предложениот нов закон. И тия термин го промовираше нашиот пратеник Панчо Минов. И затоа свака му част. И така треба да биде. И он стои на тоа, влезена е таа категорија како член 1 во новиот закон и сакаме и ваа година да одиме по некоја си производна цена. И у преговорите Институтот за земјоделство, за лозарство и овощарство формирал некоја си производна цена. Па винарите мислат дека владата и институтот не штитат нас. Па ја мислам дека владата и институтот ги штите нив. Обратно е, да. И нон-стоп мислиме дека некој на нивна страна е против нас. Меѓутоа, треба да се изготват критериуми за формирање на таа производна цена. Винариите кажуваат некоја производна цена што е многу пониска од нашата цена. Ние анкетиравме како Сојуз 100 лозаропроизводители со различни површини на лозов насад. Добро. И утврдиме дека фиксите трошкови што се за што ги има секој производител на грозје се различни во зависност од површината со која што располага. Пример, ако тргнуват двете возила што ги носат работниците на две површини. Едниот ги носе работниците на површина од 5 декара, а другиот ги носе работниците на површина од 50 хектари.
И сега, работниците што се за 5 декара, операцијата може да заврши за 5 часа и да си дојдат. А направиле фиксен трошок, гориво, надница, сето. А овие што е на 50 хектара, ќе работат и 8 часа и горивото се деле на сите тие потрошокот на фиксите трошки се дели на сите тие 50. И тука имаме разлика. И затоа ја ќе барам во таа подсекторската група, кога ќе се разговара за производна цена, мора фиксите трошкови да ги поделиме по хектар. Не е исто, има еден лозов насад што го знам, 80 хектара е и кажува цена по-ниско од таа што ја кажуваме за 1 хектар, например. И тоа е нормално така да биде. Ама треба да се има у обзир и да се има у предвид за таа производна цена да биде некаде на средината, да не биде. Тоа че не натера тие што со мали површини да ги намалат трошковите, јас што зборувам за набавка на препарати и џубрива, да ги намалат фиксите трошкови, да се зачленат у задруги и така натаки, за тие со помали површини што се, тие со поголеми површини да си барат друг начин за намалување на фиксите трошкови. Ке ги земате парите веднаш лозарите или ке треба по некој период да помине? Тука имаме проблем. Зборуваме за зимање пари од две места. Добро, ајде. Едните пари треба да ги земат од винарските визби, и другите пари што треба да ги земат од владата. Колку рекоте? 3. Два извора. Да, отивак покажат. Вака, винарските визби имате обврска да ги дадат парите? Има со постоечкиот закон одредба која што вели за плаќање во рок од 7 дена се плаќа 8% помалку од купеното. Договорената вредност. Да. Тука... А таа на белешката ја нема вредност? Не, вредноста ќе има кога ќе ја дадат белешката, се знае вредност. Меѓутоа ја правам една проста, со прости бројки, математика. Ако некоја винарска визба треба да исплати 10 милиона евра на лозаропроизводители. Добро. И има можност по постоечкиот закон тие средства да ги исплача до крајот на април. Так. А тоа се септември, тоа грози сега што се носи, може да мисли цел септември, октомври, ноември, декември, 8 месеца. Тие член е во спротивност со закон за финансиска дисциплина кој што вели не 8 месеци, туку 120 дена. Тоа се 4 месеца. Фактурата мора да има наплата. Да. И овој закон е во спротивност со закон за финансиска дисциплина, меѓутоа така си е стави. Што значи тие 10 милиона ако ни сите лозари речеме сакаме во рок од 7 дена да ги исплатите? Винарска визба што има за исплата 10 милиона, ќе исплате 800.000 евра помалце. 8% се 800.000 евра помалце средства ќе дојдат кај вас. Ако винарската визба земе кредит од некоја деловна банка и тие се околу 4% на годишно ниво, за 6 месеци 2% камата ќе плати. Значи 200.000 евра ќе плати камата на тие средства. А она нас ќе ни плати 800.000 евра помалце. И законот е таков. И никој не се каже да преговара за поинако да биде. Ние ако сме коректни едни према други, лозаропроизводителите и винарските визби, јас и тоа секаде го има во сите деловни односи помеѓу две партнерски фирми. Ако ти платам однапред, ќе ти платам помалце за сметка на трошковите и банкарската провизија за камата од кој што ги зело ја тие средства. И тие би требало да бидат подносливи 2%. Подносливи 2%. Колку е спрема банката? Така, ако сме фер. А сега, ние ваа година тоа касно почнаме, касно се уклучиме и не можеме во едни вакви услови да бараме и некоја винарска визба да не ти ги задржи тие 8%, тоа што така му налага ситуацијата. И може да го искористат законот фактички. Може и да ни ги платат тие 8%, ако сакат да земе грозие по-квалитетно. Тоа си е. Тука го разбирам пазарот. Сега,
Тие така ќе бидат исплачани, а за тие двата денара плюс што ги обреча, што го кажа премиерот и министерот за земјоделие, тие двата динара не ни кажаа точно кога, затоа што ние кога бевме во петкот кај Риф, тие рекоа дека уште немате правено разговор со министер за финанси, за да се договорат како би имало средства, у кој ребаланс би влегле, како ќе биде, и затоа ќе го оставиме тоа на нивна совест. Нема да знаете да одговорите, еви, до нова година. Ја пак ќе речем, тие 2 денара се малку. Малку се. И 5 да ни дадеа Маријан, нас ни беа малку. Трошковите ни се стварно големи. Колку се реалните трошкови и реалната цена според вас? Па ние извадиме од тие 100 анкетирани дека производна цена е 18 со 20, 18 сме 20. Тоа е фиксно. Тоа е производна цена без заработка. А меѓутоа ви кажав дека некои винарски визби испаднаа со бројки од 9, 11 денара, 12 производна цена. И жално е што тоа е тоа што ние не сме единствени. Некои од лозаропроизводителите испаднаа на прес и кажуваат цени 14 денара производна цена. По која математика ја добиле таа производна цена, баш сакам тој таа изјава што ја даде. Дојде кај мене у канцеларијата, ќе седнеме и ќе ги образложиме од кај таа 14 денара. А премиерот беше дециден, 2 денара плюс, оти нема пари. И го свача. Тешка е ситуацијата, сите министерства барат пари, века, вашиот министер ево го тука до мене, он иде бара пари за винариите, бара пари за лозарите, иде министерот за здравство бара пари за здравствени работници, министер за образование бара пари за професорите, сите барат пари, века. А криза е, тешко е. И стварно е така, и затоа ја реков, дај Боже, ова година да биде последна кога ќе бараме пари ни тие 2-3 денара. Како помош или социјално крпење на себе? Прашање се поставуваше во ново. Поверите? Треба утре најверојатно на влада да помине заедно со овие 2 денара. Дали ќе биде за сите сорти, од се шпекулираше дека тие сорти на грозје кои што имат повисоки цени, да не им се дава 2 денара. Шардоне, Симеон, Мерло и така натаму. Темјаника така. Има, да. Тие се висококвалитетни сорти. Кажано е последните информации се дека ни притисок вршеме за да бидат сите сорти опфанати. Би било добро. Зошто Марин тоа го? Последниот мој аргумент беше тоа што, например, ако темјаниката откупуват некаде околу 23-25 денара, така некако, толку е. Тие 8% кога ќе му ги намалат, ќе дојде многу помалку. 8% се веќе над 2 денара иде по-ниско од таа цена што му е пишана на бележка. Така е. Барем со тие 2 денара што ќе ги даде владата да го амортизират тие удар. На 10 денара 8% се 0,80, ама на 25 денара се многу повеќе. И за тоа се надеваме дека така ќе биде тоа. Добре. Се бориме се уште и уште вршиме притисок и врз Министерството и врз владата, ама за тоа натака ќе видиме дали може баре уште 1 денар да се извојува. Добро било тоа. Се бориме, може би че нема за сите, меѓутоа нашиот предлог и нашиот став е да видиме колку средства ќе има и сите да добијат по одредена сума на сите лозари. Подеднакво. Не баш подеднакво, меѓутоа помалите да добијат по 1 денар, а поголемите да добијат по одредена сума. Пример, ако си предал 30.000 килограми, да добиеш 30.000 денара. Ако предадеш 20.000 килограми, набереш, да добиеш 20.000 денара. Ако набереш 100.000 килограми, да добиеш пак 30. 30 да биде максимумот. Разбираш? Не повеќе од 30. Не повеќе од 30. Сега дали ќе биде тоа 30, дали ќе биде 20. Предлогот од наша страна е даден, се разгледува и оние ситните, помалите лозаропроизводители да можат да не му биде 2, него 3. Тие што се големите производители на грозје,
Пак ще се вратам назад на она фиксните трошкови. Трошкови им се по-мали во однос на по-малите производители и да се облаже тоа. И тие големите да не останат без ич. И ново е, најверојатно утре ќе помине на влада, сакам да кажам, со големи напори што беа направени и од наша страна и од страна на пратеникот Панчо Минов. Ја сакам да кажам дека последниот месец дена стоеше позад нас, работеме заедно, вршеше притисок, сме имале заеднички состаноци, даде придонес у овој дел. Кој како сака нека сване, можеме секако да зборуеме, меѓутоа јас сум од акција. Уваа акција, увија напад учествуваш тие и тие. Ако сме дали гол, ако сме примиле гол, учествуваат тие. Тука е градоначалникот Митко Јанчев, кој што ни даде голема поддршка. Да, тој кога се основате. Голема поддршка и при основањето, и сме имале неколку пати во Советот точки каде што се разгледувале проблемите на лозаропроизводителите и тој секојаш бил на страна на лозаропроизводителите. Може ли сега неколку блиц прашања? Со мали одговори, со кратки одговори. Кој ќе откупува грозје оваа година? Тие се Тиквиш, да. Си имат ли јавено кај вас? Вие знаете ли кои се релевантни фактори за откуп? Ние побаравме неколку пати средба со нив. Не ни одговорија. Да не манипулираат? Не ни одговорија. Немате јасен одговор, добро? Нема. Ке биде ли дестилерија во Кавадарци и колку е таа корисна за вишокот на грозје? Таа ќе биде од голема корист. Добро. Се слагам со предлогот што го имаше градоначалникот Митко Јанчев. Меѓутоа тоа ќе го разгледуваме од октомври натаки. И за мене е многу важно да се научиме да производиме квалитет и да немаме потреба од дестилери. Следно прашање, како да добиеме квалитетно грозје за добра цена? Ние знаеме да произведеме грозје. Добро. Треба мали финеси за да се направат квалитетно. Тоа со другите мислам дека ви е врзано со водење гриж за квалитетот на грозјето. Не може секој и се што да носи во... Абе гледај, во нашиот регион, тука во Тиквишијата, се производувало афион и луѓето остварувале приход од одгледување на афион. После се производувало памук и од памукот остварувале приход. Сега се производува грозје. И од грозјето знаат, трудолюбив е народот, вреден е. Ако му кажеш како, ќе го направи тоа. И треба само насока да му се даде на народот. И јас имав многу средби со лозарите и претходно сум имал, аме интензивирани беа последните месец дена. Жално е како обстануваат. Жално е. Следно прашање, што правиме со Повардарија е капацитет финански кој стои така неискористен? Имате ли некоја визија, некој план, нешто чуено, интересно? Повардарија стечајот е завршен. Добро. Тоа е добро, меѓутоа нема физичка поделба направено и немат имотни листови оние кои се собственици? Кои што се собственици врз основа на побарувањето што ги имале пријавени и признати побарувања у стечајните постапки. Ќе траи ли тој процес долго? Не би требало, разговарано е и за таа постапка, треба брзо да се заврши и веќе од кога ќе знае кој е чие, тогаш може да се разговара и со тие собствениците. Ние пробаме, стапиме у контакт со некој, ама немат уште дефиниран статус и за тоа. Луѓето не знаат. Има ли во Кавадарци некои капацитети што стојат неискористени во нашиот регион? Во Тиквишијата? Во Тиквишијата Повардарија како неискористен. Друг немаме. Нема друг. Џумајлија веќе работат таму. Добро. Кажете ми, дали се уште манипулираме со цифрата од 6400 производители на грозје во Кавадарци? Или имате некои цифри што ова година кога се пријавуваа субвенциите пролета до крајот на мај, мислам дека беше за 650 пријави за субвенции. 6500? Не, 650 се помалци. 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 Тоа значи дека 5800 сме отприлика. Да. Тоа значи дека се намалува бројката. Го откажуваат лозови од нас. Јас затоа сакам да направиме. Сега ќе следува. Има ли копачење на лози во Тиквишијата? Има, како нема. Добро.
И Тие луѓе завршуваат со лозарството, скроз. па најверојатно да. Никош повеќе нема да се вратат. Навистина. Жално е тоа. И затоа барам Да. јас, дали до нова година, дали веднаш после нова година, кој ќе седнеме со винарите и Министерство за земјоделие, да се каже точно дали имаме ни интерес да гајме ова гранка. Не со субвенции, туку коректно со пазарни односи и да се знае дали ова гранка има перспектива или нема. Тоа е основно. Не е добро. Јас лозовиот насад да го држам само за да како они го викат на две папки формално, не го вршат зашто не вршат џубрење, а зимат субвенции. Да. Дајте да престанеме со тоа. Или го гледаме, или не го гледаме. Ако честно е, владата да рече, има податок, имам некој дека има 16.000 хектари подозов насад во Македонија. Кој има 16.000 хектари, честно е да се каже, нас не ни требат како држава 16.000 хектари, ни требат 10.000 хектари. Да. И доволно е тоа. И че немаме проблем. Не се стимулира това. Ако е така, за тие крчењето за тие 6.000 хектари, владата треба да рече, еве ви, помош, ви даваме пари, ископачите ги го лозовиот нас и веќе од наредна година нема да барате субвенции. Меѓутоа, сега, видувањето што ги имам последниот месец и средбата, владата и како има интерес за развивање на оваа гранка. И затоа јас сум оптимист и затоа барам поддршка од лозаропроизводителите на средбите да се екипираме, да се здружиме и заеднички да настапиме. Не може веќе поминато е тоа време да прачаме еден да преговара, а ни сите останати да бараме, а голем дел од тие останатите што се разочарани од преговорите на председателот на напредни лозари да го критикуваат, а они веќе склучиле договори со Тиквеш. Ако сме единствени, не склучуваме договори додека не се постигне таа цена. Ние сега се наоѓаме у една незавидна ситуација. Меѓутоа, ќе речем, оваа година нека биде преодна година. Кишо ќе се прекрше или ќе одиме нагоре и ќе биде како што треба, и тие што ги оставиле лозовите насти пак да почнат да ги обработуваат. За мене е нелогично наши млади луѓе по 35-40 години одат во Италија, работат лозови насти, многу добро платени таму затоа што знаат, сите операции ги знаат за работењето на лозовиот наст. А тука нема интерес да работат затоа што цената е ниска. И така е, факт е тоа. И некој ме прашува, задоволен ли си од ваквата цена? Не сум задоволен како да биде да. Факт е дека има поместување. Има поместување, тоа е така. Факт е дека државата пак помогна. И тоа е така. Никој не може да рече дека не помогнала државата. А дека е малку е. Ама зошто па државата да ги даде тие пари? Зошто ви не сте да не ги даде тие пари? Многу ми се допаѓа вашето размислување. Завршуваме. Нема веќе прашање. Ова е материја која можете изутрина да убедиме. Да, ќе ви дадам простор. За крај моје прашање, потоа продолжите и вие. Би сакали да се врати времето на Анте Марковиќ? Сите кога зборуваме за цената на грозето го сака тоа време, таа 89-та, 88-та, 7-та година и така натаму. Кога со ират од грозето можеш да се купи трактор. Така беше. Така беше. Зет мој така си купи. Да. Во еден камион однеси грозие во визбата во Сурдулица и на врчање си го донеси трактор нов. Гледате, дека че го имаме истото тоа, нема шанс да го имаме и не треба да жалиме. Да се приближиме, да. Туку да бараме начин, условите за работа тогаш беа едни, пазарот беше еден, заеднички пазар, југословенски пазар. А сега се други условите. Ако тогаш ние како фамилија, татко ми од кога ќе го обереме грозието, правеше ручок за сите, за цела фамилија, за сите тие што ни помагале, роднини и пријатели си помагаме нашто да го обереме паниното и заеднички ќе ручаме, мајка ми ќе направи алва за завршеток, домашна алва, така беше адет, мајници, а што е така. Треба да се посетиме тие работи. Веднаш после тоа за неколку дена одеше во банката
да му напишат парите од тикве што ги зимаме на сметката и вика добро е ваа година, че има за школување, за моето школување, еве ми се фалеш. Сега не е така сега. И пазарот е помал, површините што ги имаме под Осов нас тие околу 16 хектари. Ако тогаш биле планирани за цела Југославија, сега се планирани само за тие 10-12 винарски изби кои што откупуваат. Затоа треба национална стратегија за развој на лозарство. Ние ќе помогнеме и имаме во програмата, че ги инициираме сите да се усогласат, а не значи дека ако ни тоа сме го напишале во нашата програма и дека тоа е најидеално. Јас кога ќе седнеме, кога ќе разговараме со винарите визби, ќе се испегват некои работи, оти ни не мислиме само за нас. Ние не сакаме само еднократно, сега да избоксуваме по-висока цена и мир да бъде. Ние сакаме да направим стратегија за развој на лозарство за идните 10-15 години, да знаеме како. Ама за да не ги загрозиме и интересите на винарите визби. Ништо не сме направили, ако гледам само личниот интерес. Тук треба да се гледа и општиот заеднички интерес. Таква ни е стратегијата. И че се бориме така да биде. Че знаеме наредната година, на средината на наредната година, че знаеме како сме. Пак ще се разговараме за овој дел и ако има дел придвижување, ни наредната година гроздоберот ќе го дочекаме со крнати глави. Малку да има приближување. Дај Боже. Јас пред малку пишав еден текст за сајмот во Белград на вино кој ќе биде од 1 до 7 или 5 септември. Од Македонија се поканет 47 винари. Го прашувам Јаковски утринава, зошто толкова бројка? Вика 27 винари. Значи, таа акумулација на вино или грозје во вино треба да биде во една симбиоза, би рекол, да имат квалитетна суровини, да може да се продаде тоа вино во Белград, во Загреб, во Љубљана и така натаму, ето го нашиот пазар. Така е. И нема зимо, има висока цена на грозјето и нема. Тоа е уствари всушност тоа што вие цело време го зборувате, ако сме ние единствени, ако ние станеме конкурентски фактор за решавање на прашање, тогаш и те како ќе рачунаат на нас, ќе сметаат на партнерски односи винариите. Знаеш како, Маријан, се сеќам барем 10 години назад, секогаш овој период е вака. Така е. Напнат, нервозен. Баш така. Не знаеме што да правиме. И јас се нервирам за моето грозје, се уште немам договор со нито една визба. Се уште немам договор. А имам 3 хектара, 30 декара лозов наш. И немам договор, мислам дека имам квалитет и секогаш од кога ќе заврши бербата и се стишнуе. И нема ништо. Да, тишина. Дајте после завршувањето на бербата. Јас ќе бидам тие што направам иницијатива за средба со лозарите по реони, по местни заедници, како ќе ја крстиме така. И да бидат сите активни, да излезат на тие собери, да се договориме како ќе тераме. Нашата програма ќе биде изложена у тие дел за намалување на трошковите и вториот дел за заеднички настап на пазарот за грозје. Ни сакам да испадеме на пазарот за грозје со бројки. Не може некој што е извореден производител на грозје од Бегниште, од Дреново, да не знае кај да го продаде неговото грозје. Че го има евиденција и ќе му кажеме и да го игнорират и да го зафркават винарите визби, не чине твоето грозје или ова она. Не така. Туку заеднички да настапиме и него да не го боли глава. И он да знае дека че си има членска книжка за која што ништо не се плаќа од здруженијето и кога ќе отиде у одредени земјоделски аптеки, дека ќе се направи вештачко џубриво или препарати за заштита по пониски цени. Тоа го сакам и тоа мора да го направим. Благодарам што ми бевте гости. И вас благодарам. Направивме големо гостување на господинот Јован Златевски, кој е председател на Сдруженијето или Сојузот, Републички сојуз на Дружение на лозаропроизводители од Кавадарци. Запаметете го тоа, бидејќи сметам дека во иднина ова дружение ќе води главната политика за откуп на грозје и водењето грижа за лозарите. Почитувани, ви благодарам што ни следевте, вам ви благодарам на вниманието
и се надам дека во октомври ќе викнете на првото советување, на првата работа средба што ќе имате за земјоделците. Не, вие ќе бидете информирани, Маријан, за првите резултати што би ги постигнали уште во октомври-ноември. А да се Таа борите подсекторска група, у разговорите што ќе правиме со лозарите, ќе бидете информирани и јавноста ќе знае. Ако со некои лозари сме направиле некои усогласувања, другите да знаат за заеднички, сите да настапиме, заеднички сме посилни, вака не игнорират и не злоупотребуваат на не некој начин. злоупотребуваат, да. Благодарам што не бевте. И вас благодарам. Почнувани гледачи, тоа беше се. Благодарам и пријатна вечер.